Денот на ослободување на Скопје, 13 ноември, можам само да евоцирам спомени дека во минатиот век, 70-тите години, успешно се одбележуваа сите значајни историски настани. При што можам да споменам дека по тој повод одевме по врвиците на 12-та Скопска ударна бригада, предводена од командантот тогашен Буза Стоилковиќ, кој што го ослободил од Скопје, со тоа што во село Количани, Горно Количани, преспивавме ноќта по врвиците на 12-та Скопска ударна бригада, која по сртот на Водно, према Водно и од Водно надолу се спушти до местото каде што е поставен споменикот, односно затворот овде каде што е позади нас владата, и евоцираа спомени, потсетуваа на тие времиња и го величевме нашето минато историско, борбата за ослободување на Македонија, и со тоа се добиваше еден дигнитет кај секој Македонец. Ваквиот патриотизам со појавата на ВМРО-ДПМНЕ, односно на ДПМНЕ и на СДС, денес целосно е уништено и ја продаваат нашата историја, заборавајќи дека на денешниот ден задушница ги одбележуваме и погинатите жртви паднати за Македонија. СДС, односно ДПМНЕ и СДС, цело време за време на своето владење ја разнебитуваат македонската држава и ги уништуваат корените и спомените на нашите борци паднати за слободна Македонија.